Кога сакаме да зборуваме за македонската преродба, треба да тргнеме од првите децени на 19-тиот век, време кога се јавуваат првите никулци на литературата пишувана на народен јазик. А никулците на новата македонска литература поврзани се со имињата на Кирил Печинович, Јоаким Крчовски и Теодосија Синајски. Првите писатели кај нас, кои во почетокот на 19-тиот век ја нарушуваат средновековната традиција да пишуваат на старословенски јазик и почнуваат да пишуваат на живиот народен говор, со што ќе овозможат содржината на книгите да стане достапна на пошироките народни маси. Зошто толку долго кај нас се зачувала традицијата да се пишува на старословенски јазик и дури во почетокот на 19-тиот век се јавуваат првите обиди да се пишува на народен јазик? Причините треба да ги побараме во политичките и обштествени прилики во кои се наоѓал нашиот народ во тој период. А Македонија во првата половина на 19-тиот век е под турска власт. Но поради неуспесите на турците во војните против Русија и Австрија, во турската империја слабе е централната власт. Затоа се појавува безредие, локалните феудалци, паши и бегови, почнале да се одметнуваат од турскиот султан, да не ја признаваат неговата власт, да се пресметуваат меѓу себе, прогласувајки се за самостојни господари во своите пашалуци. Таков е случајот со Реджеп Паша од Скопје, Джеладин Беко од Охрид, Али Паша од Јанина и други. Како резултат на таквата состојба, почнале самоволија и изулуми врз македонското селско население и народот ќе почне масово да емигрира во градовите, каде животот бил сепак побезбеден. Со доаѓањето во градовите, селаните морале да го менуваат начинот на живење. Бидејќи немале земја за обработување, се зафатиле со занетчиство и трговија. Треба да знаеме, во градовите до втората половина на 18-тиот век живеело турско, грчко и цинцарско население. Сега, со доаѓањето на македонското селско население, националната структура во градовите се менува. На обштествената сцена се појавува македонската граѓанска класа. А тоа појавување на македонската граѓанска класа е предуслов за појавата на културно-просветната дејност во Македонија. Граѓанската класа, откако ќе стане економски силна, со разгранети трговски врски во турската држава и надвор од неа, ќе почне да покажува интерес за зацврстување на својата положба и на обштествено и културно поле. Трговците почнуваат да се интересираат за градење цркви и манастири, за отварање училишта. Се создаваат црковно-просветни општини кои водат грижа за црквите и манастирските училишта. Со манастирските имоти не располагаат само калуѓерите, туку со нив управуваат одбори во кои влегуваат представници на еснафите, се отвараат училишта во повеќе градови: Скопје, Велес, Банско, Охрид, Штип, Прилеп и Куманово. Сакам да прашам дали граѓанската класа, вака економски зајакната, почнала да се интересира и за други дејности, освен за училиштата и црквите. Паралелно со училиштата се развива и учебникарството. Во 1792 година Марко Тодорович Везгов од Банско го подпомага печатењето на еден буквар за потребите на целиот словенски југ. Во времето од 1814 до 1819 излегуваат во Будим 5 книги на Јоаким Крчовски, чие печатање ќе го помогнат трговците Димитрија Филипович од Крива Паланка, Димитрија Јовановиќ Зузура од Сечиште и Кирхаджи Пецо од Штип. Кон средината на 19-тиот век никнуваат и првите печатници, чие отварање е исто така подпомогнато од трговците. Така, во 1838 година отворена е во Солун печатницата на Теодосија Синајски, а околу 1848 ваташката печатница на Даскал Камче, за која дал пари трговецот Јовко Маркович од Кавадарци. Се разбира дека во тоа време се јавуваат и првите никулци на литературната дејност, а таа во првата половина на 19-тиот век е многу скромна и по обем и по уметничките достигнувања. Во тоа време се уште надвладува народното творештво, а писмена литература почнуваат да создаваат Јоаким Крчовски, Кирил Печинович, обајцата, калуѓери и манастирски учители. Какви дела пишувале тие први писатели, калуѓери, какви се карактерот и содржината на тие книги, кои се печатени на народен јазик, а им помагале трговците? Спомнавме пред малку дека првите книги
На манастирскиот учител и калуѓер Јоаким Крчовски беа печатени во Будин во времето од 1814-та до 1819-та година. Неговите книги ги имале следниве наслови: Слово исказано е заради умирание, Повест ради страшнаго и второго пришествие Христова, Митарства, Чудеса пресвјатаја Богородици и различна поучителна наставленија. А со нив тој ширел верска и морална просвета, истакнувајќи ја книгата како најмоќно оружје во борбата против човечките зла. Неговото дело Различна поучителна наставленија представува зборник на кратки прозни состави со религиозно поучителен карактер, така наречени слова, во кои се користени текстови од Евангелието и Старозаветната Библија и низ кои ги поучува луѓето како да го поправат својот карактер и да живеат според христијанскиот морал. Поучувајќи ги луѓето да ги искоренуваат разните пороци, како што се зависта, лакомоста, пијанството, тој укажувал и на социјалната неправда велејки: Богати што сте, разумете и чујте. Не е ваше богатството, ами е на сиромасите оно. Слушајте вие, богати чорбаджи, ако не милујете сиромаси со се срце, ще да погинете како злодеи и харами. Ви се молим, мои братја, секогаш да се поучувате со книги, ама да читате без мера. Тоа храни душата. Тоа е живот на душата. А кој чита книга, може да му се дигне умот. По примерот на Крчовски, кој како што може да се види од примериве, што пишувал на народен јазик, на кривопаланечкиот говор, со примеси на старословенскиот јазик, тргнал и неговиот современик Кирил Печинович, кој е роден 1771 година во селото Теарце, Тетовска околија. За разлика од Јоаким Крчовски, кој не оставил повидливи биографски податоци за себе, Кирил Печинович на својата надгробна плоча, во епитафот што самиот го напишал и го врежал во камената плоча неколку години пред неговата смрт, ни остава некои биографски податоци. Се знае дека тој учел црковно училиште прво во манастирот Света Пречиста Кичевска и во манастирот Хилендар во Светагора. Целото негово семејство било верски настроено и од некои зачувани записи се дознава дека татко му и стрико му го продали имотот во Теарце и заедно со Кирила отишле во манастирот Хилендар, каде сите тројца се закалуѓериле. Но Кирил го напуштил Хилендар и дошол да живее и работи во Марковиот манастир близу до Скопје. Во 1801 година на столбот од црквата оставил подпис во кој се нарекол игумен недостојник. Како игумен, тоа е старешина на манастирот, се зафатил да го обнови, потоа собирал стари ракописи и ја уредил и избогатил манастирската библиотека. По угледот на предходните свештеници, кои имале обичај да бележат записи по маргините на црковните книги, и тој почнал да бележи своји размислувања за настани од животот околу него. Скоро секој запис го започнувал со «да се знаете». Така, од неговите записи дознаваме за времето на Липаша Бек во Скопје, за кое вели: и во тоа време војска имаше по свеки вилает меѓу себе и на серби највише. Тој оставил податок и за појавата на една комета, за која пишува: звезда со опашка и дјало темна и небје подобна звездам, току таке саде опаш,
По вечера огрелуеше од куде солун, заождаше куде мореа. Во Марковиот манастир Печиновиќ живеел околу 20 години. Отворил манастирско училиште и се истакнал како активен проповедник и просветител на околното население. Таму ја напишал и својата прва книга «Огледало», печатена во Будим 1816 година. Две години подецна, откако зел благослов од татка си и стрика си во Хилендар, го оставил Марковиот манастир и дошол во родниот крај, во селото Лешок, каде го обновил манастирот Свети Андреа. Во манастирските конаци отворил училиште и поучувал и млади и стари. Тука е уредил манастирската библиотека, ја збогатил со стари ракописи и богослужбени книги. Во слободните часови пишувал. Ги напишал делата «Утешение грешним» и житие княза Лазара. Според она што го чувме и видовме, Печиновиќ имал интересен и плоден живот. Дали се толку интересни неговите дела? Литературната дејност на Печиновиќ е скромна и по обем, и по уметничката вредност. Првото негово дело «Огледало» печатено е во Будим 1816 година. А неговото објавување било помогнато од призренскиот поп Коста Стошич. Огледало е всушност приречна книга за свештениците, така наречен требник, и содржи неколку молитви и прозни текстови за разни обреди и една голема проповед наречена «Слово за празниците». Оваа проповед е напишана на народен јазик, на тетовскиот говор, а другите прилози во огледало се на старословенскиот јазик. «Утешение грешним» е второто дело на Печиновиќ. Било напишано уште во 1831 година, но печатено е многу подоцна. Затоа што Печиновиќ не можел да најде човек што би го финансирал печатењето. Барајки мецена, Печиновиќ се обратил со молба до српскиот кнез Милош за да му се отпечати книгата во Крагуевечката печатница. По долго чекање добил одговор дека книгата не може се печати, бидејќи духовната цензура во Белград констатирала: «Во сочинението Небесна е в дерском сравнении земни ми представлена, и дека в цялом сочинени том не находят се знаци препинателни». Но и покрај тоа што Кирил Печиновиќ не знаел интерпункција и што светците ги споредувал со земните суштества, критиката на духовната цензура во Белград не го обесхрабрила, туку решил своите заштедени пари да ги даде за обновување на изгорената солунска печатница на Теодосија Синајцки, и во 1840 година отпечатена е книгата «Утешение грешним». Со предговор од Синаицки, во кој се прославува Кирил Печиновиќ како спомогнувач на обновувањето на печатницата и како редок човек што пишува на простиот народен јазик. Тој железен клуч, како што вели Синаицки, со кој може да се отвори срцето на простиот човек. «Утешение грешним» е всушност продолжение на огледало. Во него има неколку молитви и една долга беседа. Епитафот е последното дело на Печиновиќ и представува прв негов обид да пишува во стихови. Тие стихови се надгробен биографски надпис во кој авторот кажува каде е роден, каде е школуван, каде работел и каде има желба да биде закопан. Епитафот завршува со желбата на Печиновиќ да остане во сеќавањето на идните генерации со своите добри дела. Овде лежи Кирилово тело, у манастири у Лешок село, да Бог да е за добро е дело. Thank you.
Јасно е дека делата на Кирил Печиновиќ се наменети за потребите на свештениците, но сепак тие ги надменуваат границите на црковната литература. Ме интересира да ми кажете кои се, што е тоа со кое овие дела ги надменуваат тие граници. Не треба да се заборави дека Кирил Печиновиќ не е обичен калуѓер. Тој својот живот го замислил како настојување да поучува и да просветува. За да се доближи до неукиот селанец, тој во своите проповеди почнал да зема примери од секојдневниот живот и се разбира да пишува и да кажува на народниот јазик. Највидлив пример за тоа е неговото слово за празниците. Во ова дело Пејчиновиќ излегува од рамките на традиционалните црковни проповеди во кои примерите за поука се земале од светите книги. Во словото за празниците Пејчиновиќ ги изнесува своите разбирања и погледи за животот врз примери од животот на селаните, но во духот на христијанската религија и христијанскиот морал, подсетувајќи ги селаните на нивните христијански должности. Тој им објаснува како треба да се празнуваат празниците според барањето на црквата. Остро се нафрла врз некои негативни појави како суеверието и некои пагански обреди што селаните ги одржувале верувајќи дека ќе се предпазат од природни непогоди и зла. Човек кога да има споминја Бога и молит му се често. Тој имат оружје на дјавола. А ја гледам у едни луди луѓи не земаат такво оружје, току некаква ствар или хамајлија на капан, гуша или за од уроци, или за од надвора се надеа на ништо што ги лаже еким за паре. Или ако ќе бист и поп, ако ти речи да ти запишем хамајлија, да не го веруваш, тој те лажет за паре. Едни гледам и од ходжи писмо узеле окојание. Тој ли ќе те чува? Тој не можеше ни својата челат да дочува, току кога ми дојде смртта, изумре. Једни гледам ставиле на глава на имање лук, едни зеле од волка зуб, други срцето, па го носат како святиња. И сиромаши. Што тоа неверствие во тебе? Што тоа многобожие во тебе? Што тоа безумие на старост? Бог да можел да чува човека, сваки во куќата по еден жив ќе ранеше да го чува. Критиката на Пејчиновиќ не е уперена само против суеверието и примитивноста на селаните, туку во словото ја прикажува примитивноста и неукоста на поповите, кои наместо да бидат духовни водачи на народот, тие се најчесто ограбувачи. Кога Пејчиновиќ прашал една група селани, зошто до пладне го чекаат попот да ги причести и дали попот им кажал дека причесната не е ништо друго, ами лепи вино, тие му одговориле. Бре, попот до сега никаква реч не ни казал, од неговата уста тоа не излагат никогаш. Не му кажи му со нас барабар да идат на свадби, на теферик, на хора, на лов, на сехир, на потера, на алашвериш, да прекупи, да препродаде. А за получение, ни ние сме го прашале, ни он сам ни казал. Во словото за празниците, Кирил Пејчиновиќ всушност дава реалистичка слика на животот на луѓето, нивните карактери и нивниот бит. Прикажувајќи го животот во тоа време, во нашите села, и укажувајќи на слабостите на селаните и поповите, Кирил Пејчиновиќ не сака да се наруга, туку да ги усмери луѓето на прав пат, да ја подигне нивната верска свест, која во неговото време за нашиот народ представувала обштествена свест. Јакнењето на верата значело јакнење на народноста, истрајување по тешкото османлиско робство и оневозможување на поробувачот да ги претопи нашите луѓе. Затоа Пејчиновиќ, длабоко доживеано од високите сводови на старата црква на Марковиот манастир, ќе ги упати до народот овие зборови. Ако ние не исполниме закон Христов, не сме ни христијани. Пошто не сме христијани, а зошто сме? Пошто не сме Христосови луѓи, при Христа во рај не можемо да идеме. Пошто не ќе идеме у Царство Небесно е, а зашто се мучиме на овој век? Зашто постиме? Зашто се крштеаме? Зашто се закупуваме? Зашто за душа даваме? Зашто од други вери мучени биднуеме? Зашто од калдарма долу слезуеме? Зашто зелено не носиме? Зашто хубаво не носиме?
зашто турци помало зборимо, зашто каде не јахат и газат, трпимо. Зашто? Нели за Христа? Пошто за Христа трпимо, барем да го слушамо што ни вели. Он не ни вели нешто тешко, току лесно. Он ни вели да љубимо еден другого, да се проштеаме, да се жалиме, да седимо мудро, да не збеснуемо како мали и деца, да не се опијаме, да не блудуваме, да не пиеме вино без мера, да не сакамо хоро како безумно што сакаат. Какво е местото и значењето на Печиновиќ во нашата културна и литературна историја? Печиновиќ е верски просветител и моралист. Со отварањето на манастирските училишта, со собирањето на стари ракописи и со средувањето на манастирските библиотеки, придонел за опесменувањето на народот и за зачувувањето на неговите културни вредности. Во оформувањето на нашиот писмен јазик, Печиновиќ има посебно место. Создал свој стил кој се одликува со смислена слеаност на црквенословенизмите со народното кажување. Јас за Кирил Печиновиќ прочитав во една статија од академик Харалампије Поленаковиќ една убава карактеристика за неговите дела во која вели: дела мали од црковно обреден карактер, без многу научна и литературна вредност, дури без многу оригиналност, но културно-историски многу важни како едни од многу ретките дела, што во првата половина на 19. век почнаа јавувајки се да ја пробиваат темнината што тешко го притискаше народот во Македонија. Читајќи ја книгата «Македонската литература од 19. век» од академикот Блажа Конески, ми остави впечаток овој пасус во кој сметам совршено е предадена карактеристиката на смислата на неговото дело и неговата порака. Имаше и во Кириловото слово што да се задума, да остави трага во душата и говорот на оние што го слушале во некоја полутемна црква или го читале со јуначко сречење тоа слово, па да продолжи да живее во јазикот на потомството. Мало и скромно беше на вистина завештанието на Кирила, но тој сепак имаше што да завешта. За фрлениот калуѓер од Маркова река и Лешок го чувствуваше тоа како смисла на живот, бореќи се грчевито за еден знак, за една вест од своето существување.